Дани, која е твојата најголема фобија? Фобија? Да, од што имаш фобија? Фобија, па стравови имам од многу длабоко у вода. Добро. И сум клаустрофобична, толку, ништо друго. Аха, кога си се исплашила највеќе во животот? Па појма немам, најверојатно при некои такви ситуации. Така? Да. Денес си тука со нас. Шо смисли сега? Па не смеам да ти кажам, сега ќе ти ги заврзам очите, одиме на едно место, мислам дека ќе се изненадиш, малку ќе се исплашиш, малку ќе ти биде повеќе од страв, ама мислам дека ќе поминеш и ќе преживееш. Едва чекам да видам вашата креативност. Ајде, почнуваме, почнуваме да врзуваме очи. Ајде. Да врзувам очи, тоа си иде после, не ми треба тука два. Колку ми е важно да. Сега идеме во акција, ќе видиме Дани со што ќе изненадиме денес. Дани, фати ме под рака. Ајде, знаеш дека ништо не гледам. Не гледај ти, не треба, не можеш да гледаш. Те водам јас, така да без гајле. Кај би можело те однесам сега? Па појма немам, пошто знам локацијава кај сме. Добро. И сега претпоставувам шо објекти има наоколу. Аха. Ама баш овие објекти што ни се близина, нешто баш не ми претставуваат специфично, нешто што мислиш дека има тука? Тука е пивница, тука има хотел. Добро. Овде е чаршија. Добро. И натаму плоштад. Така. Овде кале, понатаму музеи, појма немам. Дани, веќе пристигнавме на нашата дестинација. Барем малку можеш да насетиш каде се наоѓам? Како можам бе, Василе, нема шанси. Аха. Не знам, појма немам, одиме пешки 3 минути. И сѐ уште сме на отворено и на ладно. Ти се надеваш дека ќе влеземе на топло, така? Па да, пошто станува ладно. Добро. Нема. Можеш ли да претпоставиш каков предизвик те очекува? Појма немам. Воопшто не ти паѓа ништо на памет? Нема шанси, бар оваа околина не ми текнува што би можело така нешто гадно да ме исплаши. Добро. За многу кратко ќе дознаеш. Идеме. Имам скали, скали. Од тука, Слушам ехо, слушам ехо. Од тука почнува скали. На што те асоцира ехо? Теретана, базен, сауна. Добро. Толку не мириса на базен, нема хлор. Нема. Што сме добри. Не, нема те соблечеме сега за базен, тоа сигурно. Бидејќи тука нема базен. На жал на машката популација, нема да видат Дани во бикини. Тоа не е лошото што може да се случи во сауна, базен. Во сауна најлошо што може да ми се деси е некој да ми ја заклучи вратата и да цркнам од страв. Ти имаш фобија од сауна? Пошто кажа преска дека имаш фобија од клаустрофобија? Клаустрофобија, да. Мада сауните и не се баш така мали денес, ама ако е нешто баш многу мала, мала, имам проблем, да. Еве, кога веќе сакаш да се отвараме. Добро, меѓутоа не сме ни у сауна, не сме ни у спа центар, така да за многу кратко време ќе дознаеш каде се наоѓаш. Дани, подготвена? Да. Да речеме. Добро. Дали имаш претпоставка веќе каде би можеле да се најдеме? Леле, шо е ова мирис? На што ти мириса? Убаво. Чекај. Е, на сега. Малце тешко. Е, сега. Биди така, дај ми ја ташната. Ќе ја ставам тука до нас. Добро. Соблечи го сако. Само сакото соблечи го. Добро. Толку. Е, сега ќе треба да те наместиме. Знаеш како? Пред тебе има кревет. Добро. Треба да легнеш на креветот на стомак. Тоа е кревет. Добро. Да легнам? Еве ја перницата тука. Дај раката. Ете така. Ова? Е, мислам дека веќе претпоставува за што станува збор. Масажа. Добро, меѓутоа кој ќе масира е прашањето. Немој бе, не ми прави вакви проблеми у животот. Што мислиш, кој ќе масира? Мислам дека може да почнеме. Појма немам. Треба да, па не знам. Треба да погодуваш. Машко или женско? Кој колега од македонската естрада би сакал да те масира? Онака. Што мислиш, кој би можел да биде? Не знам кој се занимава со такво нешто. Баш и не ги познавам приватно. Со кој си во најдобри односи, со кој си во најлоши односи? Или нема така? Нема, не сум се искарала со никого. А си се дружам со неколку. А, кажи ми, дали се окей оние јавни запросувања или не? Абе, се е окей кога луѓето треба да си прават што си сакаат. Тотално е небитно дали е окей или не. Ако некој го прави, онда валјда му е окей и така треба да биде. Не треба да се суди, тоа ми е поентата. А, дали би му се наљутила на твојот партнер ако те запроси јавно пред камери, на плоштад, во трговски центар? И немој, немој такви муабети. Не, само прашувам. Немој, не. Не, пак ќе се вратиме на масажата. Не ми се ни помислува на тоа, не. Добро. А, дали ќе препознаеш чии се овие раце? Како можам бе, Василе, да препознам, појма немам, раце. Врска немам, нека каже некој збор, па може ќе погаѓам. Како? Ајде тоа. Што мислиш, кој е? Па ти смени го уште малце гласот, па може ќе погодам. Мислам дека може да се одврзеш за нив. Здраво. Она треба да ми е колешка. Да, не е никој посебно, не е никој од твоите колеги. Те донесовме на масажа, гратис масажа од Ексклузив, од Како ме исплаши, Василе, па еден таков страв и паника имам, што да ти кажам. Кога спомнав запросување, јавно, мислам дека тука ми се смени боја на лице. Да, тоа е. Пошто верувам дека не сакаш ти јавно запросување, ама сакав чисто да ти одвлечам вниманието на сосема нешто друго. Фала Богу, супер си функционирам вака и мојот партнер ги сака истите работи што и јас и сега остај ме.